Откако предлогот на координаторот на советничката група Лазо Митев, Советот да ги повлече од дневен ред точките кои се однесуваат на разрешување и именување на членови на управни одбори во кочанските јавни претпријатија, образовни, здравствени и други институции, не беше прифатен од страна на мнозинството, осумте советници демонстративно ја напуштија седницата. Митев истакна дека постапката е неуставна и противзаконска, бидејќи Советот не е надлежен да разрешува членови на кои не им е истечен мандатот за да намести свој партиски кадар, особено што актуелните не направиле никаква повреда од пропишаните, поради кои може да бидат разрешени. Во вториот дел од образложението на овој потег, координаторот Митев додаде дека тој истовремено е израз на протест и поддршка на притворените пратеници, уметници и членови на партијата, кои неоправдано се обвинети за тешки дела против државата. Во расправата околу симнувањето на посочените точки се вклучи координаторот на советничката група на СДСМ Ѓорѓи Алексов, кој истакна дека смената на членовите на управните одбори е неминовна поради расипничкото работење во претпријатијата и институциите, за што ќе се бара и одговорност.